Zdravo, јас сум Ирена Маделовиќ и сум дел од проектот Дигитална детоксикација. Со овој проект помина 24 часа без технологија и резултатите беа одлични. Овој ден беше посебен, но малку досаден. Сепак сфатив дека моето слободно време можам да го искористам на многу подобар начин. На овој ден најмногу ми недостасуваше телефон, од каде што слушам музика и ги пратам социјалните мрежи. Чудно ми беше дека не се чувствував изолирана од општеството. Сушност ми беше одмор од туги животи. По завршување на овој ден, сфатив дека секоја завес може да помине. Секој ден слушаме фрази, не можам без телефон, децата не го доживуваат детството, а младите таленти не се откриваат. Светот се менува. Секој ден се појавуваат нови модели на телевизори, телефони, компјутери. Технологијата не може да се сопре, но нејзината употреба може. Затоа, ако пробаме, ќе видиме дека имаме многу повеќе слободно време отколку што мислевме. Верувајте во себе. Ако можам јас, можете и вие.